my friend, Donald J. Trump. Dear guest, this is American Prayer Breakfast. President Trump wants to say welcome to all of you. Thank you, Mark. So nice. From generation to generation, their vigilance has kept our liberty alive. Our freedom is won by their sacrifice, and our security has been earned with their sweat and to give us such incredible heroes and patriots. They are very, very special, and we are going to take care of them. А да яде, бебе? Що знам, бе, колешко, да не е незгодно. Трамп му ще збори. Е, збори, он може ще збори 2 сата и сега ние ќе дребеме како мисири да не пробаме. Глед какво яде ние. Шумбу курфлат. Много добро збори, много добро. Фаца е Трампи. Ой, Трамп, фаца е. Абе, ју мачедонт. Ветем те хая кинемен дан. Само на јадење да се мислело. Прво не викај толку бе на туручак сме. Лежи ка човек од збори. Втора работа. Шо ти е бе финтава? Прво збориш на албански, после на македонски. Па да ти преведам, ја зборам двојазично. Јас ке јадам, да ви кажам. Да ти кажам и мене ми се јадаш. Јас ке јадам. Зјам, јас треба ми крко радиш. А мам бе ве моровец, полци со гасови, значи. Па ти ба поарна си. Ја не јадам додека не каже Трамп. Во право си сега, знаеш, не ли че сега човек од збори домакин, ние сме се разлапале. Во право. Не, не, не е фер. Ја слушам. И, видовте, видовте, вака ми направи Трамп. Видовте? Јако да видов. Вака ми направи. Кој ти направи така? Трамп, вака ми направи. Ти бе Трамп ти направи. Како ти направи? Вака ми направи. Шо се смееш бе? Шо се смееш? Нормално бе. Ау, не си. Имаш ли огледалца? Им. Дали си се видела колку си ружна? Оној Северно Кореец од тебе не би те налегнал, а не па Трамп. Што стварно не си нормал. Ајде, срам те било. Срам те било. Ајде, извини ми се се. Зашо да ти си извини? Што си ружна? Па тоа е мајка природа, ја не сум ти крив. Нана, ја те шумтуар. Шо е бе, па ти шо го збориш? Мајка ти е ружна. Чија мајка е ружна? Твоја мајка. Мојата мајка. Твоја мајка. Полека бе. Кога ти? Полека. Абе, полега, абе, срамота е тука. Глупаци на глупаците. Глупаци на глупаците. Повлечи го збор. Кој збор? Дека сум ружна. Не можам да го повлечам, ружна си. Повлечи го, кој ти викам? Ружна си и престани да... Вака, вака се. Кој е ружен се? Сега кој е ружен? Ти си не е нормал. А ти си нормал. Okay, where are you from? We are from Macedonia, Makedonija. What you say? Exit is over here. Goodbye to all of you. Ой, како да не брка? Mr. Americano, I'm Shqiptar, not bloody Macedonian. Okay, Shqiptar, marijuana, cocaine, heroin, you can stay. But you two, out. No, no, Trump to make me a kiss like this. Out! Отров да ти се стори, заради тебе, све бе. Отров да ти се све заради тебе. Отров да ти се стори. Сега, јас сум едини репрезент на Македонија у Вашингтон. Сега репрезент, а за 5-6 години президент. И Орхан, Орхан, главна фата си. Thank you, God bless you, and God bless America. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.